И покрај големото народно не на референдумското изјаснување, по нешто помалку од една година, по долги политички пазарења, пратеници изнесени од притвор со надвиснати обвинение и селективно простување за настаните од 27 април. На денешен ден во 2019-тата пратениците ги прифатија уставните измени, а името Република Македонија стана историја. Крстомуковски за Емилија Александрова за. Поранешниот премиер Зоран Заев го доби потребното двотретинско мнозинство. За гласа и 8 пратеници на опозицијата. Тројца од нив, Крсто Муковски, Сашо Василевски и Любен Арнаудов, беа пуштени од притвор непосредно пред гласањето. Судските лаверинти најверојатно помогнаа за да гласи Елизабета Канчевска-Милевска, која беше обвинета во случај на СЈО, но и Владана Авировиќ, чиј син беше обвинет од СЈО и подоцна заврши со условна наместо затворска казна. Да живее Македонија, да живее Република Северна Македонија. Но не остана само на името. Се брусеа шахти со сонцето на Кутлеш. На македонските споменици каде се појавуваше овој симбол се менуваа плакетите со надписот и станувало збор за хеленско наследство, а додека најголем дел од народностите се именуваат со еден збор, македонците се претворија во реченица со интерпункциски знак Македонец, коса црта, државјанин на Република Северна Македонија. За разлика од првите крупни измени на уставот во 2001 година, кои следеа по вооружен конфликт, на овој ден пред само 4 години, на барање на туѓа држава, промената на уставот мина само со политички турбуленции, а со тоа како да испративме порака дека може тоа и почесто да го правиме. За сега додека го чекаме ветениот прогрес и членството во Европската унија, повторно сме во исчекување на нови уставни измени, но овој пат скроени во Софија и Тирана.